Zdravo, zdravo, zdravo. Ja sam vaš od gotvač Cvetko, a ova do mene je... Ja sam gotvača Tino. Denes nešto ne mi je denot, moram da vi kažem da sam mnogo tažen, zato što mi je nema mojata gotvačka Iva. A kje vi kažem podacna zašto mi je nema. Znači, Tino, kaže gi pravila tako što se važni, pred da počnemo da go pravime. Sekogaš treba da ni se izmijeni račinjata. Račinjata ni se mnogo ubavu izmijeni, zabite isto tako da ni se izmijeni. Da? Izmijeni? Da, izmijeni mi se, da. A isto tako je važno pokraj nas da ima sekogaš vozrasen čovjek, nož da ne se dopira nikako i produktite da se mijat so voda. Lošata vješterka, koja što jadeše mnogu čvarki, pašteti i salami, koja što mnogu ždrigaše, не можеше да се помири со фактот дека помошничката Ива јадеше само здрава храна и тогаш ја магепса и тогаш мојата помошничка Ива падна во длабок сон. А само бакнежот на принцот кој што јаде здрава храна, само тој ќе може да ја разбуди. Значи да се вратиме на рецептот, што ни е потребно за замокот на заспаната убавица. Бисквити. Додека јас ги редам бисквитите, мојот помошник Тино ќе ни каже што друго ни треба. Друго потребно ни е кокос. И друго потребно ни е мед. Мед. И потребно ни е... Кацимет. Што ни е... Што ти рече? Кажа? Кој рече? Ти рече. Не. Ти рече. Ај уште едниш. Потребен... Потребни ни се бисквити. Бисквити. Кокос. Мед. И... Кацимет. Кој рече цимет? За ти, на мене така? Некој рече цимет. ми се причини, не е битно, значи потребен ни е и цимет. От како ги наредив бисквитите, треба да ја отворам ова тегла мед. Ха, многу лесно јас ќе отворам ова тегла мед. Додека јас ја отворам ова тегла мед, да ви кажам неколку интересни работи за медот. Медот значи... Помошнику Тино, те молам, обиди се, нешто не сум загреан. Вау! Браво Тино! Уу, какви мускули има овој Тино. Ово медот го користиме како видете. Сега ќе се обидиме да направиме кула од бисквити. А, Цветко? Епа сега што направам? Што ме прекина? Е, што ти реков да не ме прекинуваш? Па ништо не ти направи? Не, ти ме прекинуваш. Ајде сега обиди се ти, направи го истото. Додека мојот помошник го приготвува овој замок, да ви кажам некои интересни работи за медот. Дали знаевте дека медот содржи 50% природен шекер? 80%. 80%. 80%. Природен шекер. И честитки, мој пријателе, мој колега. Ти го направи замокот на заспаната убавица. Браво! И сега ни е потребен цимет. Циметот беше... Каде е циметот? Циметот каде е? Не ти е... Циметот каде е? Цветко, циметот. Циметот. Го нема циметот. Цветко, каде го нема? Не знам каде. Го нема цимет. Леле, циметот. Леле. Како тука? Таму беше. Леле, циметот. Леле, уште. Па ево! Еве го циметот. Хе-хе! Тука бил циметот. А? Каде е замокот? Замокот го... За... Тино? Не, до... Да не го изеде ти замокот? До тебе, бе, не. До тебе, бе. Сигурен си? Да. Тино, дојди вамо. Дојди вамо. Ајде да те проверам дали е. Кажувај каде е. Не знам. Кажувај каде е. Не знам.